Добар ден, драги мои, еве на повторно во емисијата Живот со стил, со интересни теми и актуелни на нашиот репертар. А наши гости ќе бидат семејството кое што вели само животот на уметникот всушност е вистински живот. Се работи за семејството Поп Христов и поточно познатиот глумец, наратор Кирил Поп Христов, исто така првиот човек на балетското студио Ребис. Десно од мене се наоѓа она познато паркче озборувано во Капиштец или наречено Килиштец, непоканија во нивниот дом. Гордана Дејан Поп Христова и Кирил Поп Христов денешни наши гости во емисијата Живот со стил. Камера, акција! Бетни бе, ќе ми снема лента. Ми заглави мозок. Што курац да ти кажа? Ама кажи, бе, Исусе, нешто. Сега, кажи нешто за чандарите. Кажи за ним се најлош. Ајде, бе, што се поца. Кажи, бе, вече го сега. Тоа што ја би ти го рекол, телевизија нема да го пушти. Ама се че ти пуштам во живо, живи мајка. Само из публику. Добар ден, драги пријателе, како сте? Хелло! Извалте, Бујрум! Сите овие предмети се во главном многу стари. Што е тоа фенг шуи? Да ми шушти вода од десна страна која ќе влегува во мојот дом. Тоа е наша фамилиарна слика. Зашто рода диже едну ногу? До никаде бивме строго воспитувани. Као што видите на свој 45 години, немам грам сало. И моментот кога влезе и седна за клавир и почне да свири, беше сам. Ове се моите драги пријатели кои што секогаш во друштво моје ми ме полнат со позитивна енергија. Само животот на уметникот всушност е живот. На што конкретно мислеше Кирил Поп Христов? Изговарајќи ја таа чувена реплика, само животот на уметникот всушност е живот, морам прво на нашето граѓанство да му објаснам, тоа е една реплика, еден стих од една опера во Македонскиот народен театар, која се одржала давнешната 1945 година, значи реплика која е следна после «Колку е далеку сонцето». Ја, мислејќи со таа реплика дека само животот на уметникот всушност е живот, размислувам со тоа што моето будење започнало во 10:00, пијам кафе до 13:00, седнувам на компјутер до 16:00 и од 17:00 почнувам да размислувам за пролетен и зимите ластовички. Кога сето тоа ќе го сублимирате и ќе го ставите на одеднаш на еден кантар, сваќате дека само животот на уметникот всушност е живот. Браво, Кили. Гуца, преубава. Да. Преубав амбиент, преубав интериер. Кажи ми, дали некој ви помогна околу уредувањето на вашиот дом? Не, не, ние сами се го уредивме. И овој еклектичен стил, мислам дека одговара и на нашата природа, а и на нашите финансиски можности, зашто сите овие предмети се во главном многу стари, се земани од подрумот на баба му на Кили, значи ги биравме со посебна страст. Кај секој квадратен сантиметар има своја приказна, своја обележија, своје место на својот ѕид. Дали веруваш во фенг шуи уредување на домот? Што е тоа фенг шуи? Зар постои некој што мене може да ми каже што е паметно и што е здраво и што е убаво во мојот топол дом? Ни свети фенг шуи не може да ми објасни. Може само мој Гогили да ми каже. Да. Она е фенг шуи за мене. Да ми шушти вода од десна страна која ќе влегува во мојот дом, а да ме светло згреа од лева страна, би ви кажал нешто сега, али тоа не е за на телевизија, така да ќе се воздржам и ќе бидам фин и културен и ќе ви изигравам фино воспитан дечко и нема да ве отерам у... За фенг шуи честопати луѓето мислат дека е начин на уредување на домот кој содржи многу мистичност во себе. Всушност, фенг шуи е еден вид уметност и наука за живењето и работењето во правилно уредено обкружување.
Таа се занимава со протокот и кружењето на енергијата на животот наречена чи, која е зависна од јин од позитивната енергија и јанг од негативната енергија. Селената е едно огромно енергетско поле. Фенг Шуј ја проучува ова енергија незиното движење и како таа делува на нас директно или индиректно. Модерната електрофизика почнува да го прифаќа фактот за интеракцијата помеѓу енергијата на Земјата и луѓето. Овие електромагнетни енергии се чи линии кои се движат во внатрешноста на Земјата и на тој начин создаваат енергија за Земјата и за луѓето кои што живеат на неа. Добрата контрола на енергијата во вашиот дом ќе допринесе вашиот живот да се подобри и вие ќе привлекувате повеќе среќа и богатство. Поради ова, се поголем број луѓе ги прифаќаат советите на Фенг Шуј за уредување на просториите. Како за пример, ќе го споменаме еден од најбогатите луѓе на светот, Доналд Трамп, кој за уредување на своите резиденции и деловни простории ги има ангажирано врвните експерти за Фенг Шуј. Имате прекрасни слики. Ајде малку да ги коментираме, значи го имаме целото семејство по пристави од мојата десна страна. Видите, тоа е наша фамилиарна слика. За жал, мојата прва керка Нина ја држи во ракан, веќе нашата покојна мачка Маша, која доживи не така длабока старост од свој 14 години. Затоа има сеа поколение неизино, внукот неизин Миленце, кој е устоличен за крал во нашата фамилија. Така, пред некој време дознав дека имаме нов член во поп-пристави, тоа е Миле. Hello! Миленце, ќе го видите набрзо, да не си о Гордана. А видите, таа слика е, по не знам кој пат ќе кажам, грандиозно дело на нашиот најголем сликар за мене на овие балкански, европски, а лебам и светски, а не би изгрешло да ќе кажам универзумски простори, Александр Станковски звани Ацо Рембрандт. Дали Гоца најмногу се грижи за Миле? Па ние сите се грижиме за Миле. Го сакаме најмногу, ама сепак тоа е синчето на Кили. Домашните меленици носат огромна радост во многу домови. Нивната несебична љубов создава позитивна енергија која исполнува и тие стануваат незаменлив член на семејството. Но не само тоа. Домашните меленичиња, освен расположението, го подобруваат и здравјето на многу различни начини. Потребно е да поминете само 15 до 30 минути со вашето маче или куче, за да чувствувате помалку вознемиреност и стрес. Додека се забавувате со вашето мелениче, во вашето тело се случуваат многу промени, кои на крајот водат до подобрување на расположението. Истражувањата покажуваат дека една од ползите од чување на мачка и сочувување на здравјето на срцето. Љубовта од нив действува позитивно на секој човек. Животните никогаш нема да ве одбијат кога сакате да зборувате. Драга публико, дозволете да ви ја отсвирам песната со која освоив мојата сопруга Гордана Дејан Поп-Христова. А тоа е песма која ме научи мојот дедо своевремено 1973 година, кога ја имав 5,5-6 години да ја свирам, он ја покажа, а звучи отприлике овака. Зашто жаба нема уши? Зашто риба не пуши? Зашто рода диже једну ногу, а моја свастика оба две? Зашто рода, ој, жаба нема уши? Зашто риба не пуши? Зашто рода диже једну ногу, а моја Гордана оба две? Ајде да зборуваме на една тема, како беше воспитуван Кили и како воспитуваш? Кили беше воспитуван сосема обратно од воспитувањето на неговите родители, а Кили ги воспитува своите деца баш онака како што неговите родители го воспитуваа Кили. Така. Ке зборуваме на ова тема и со нашите познати личности, па ајде да видиме како тие воспитуваат и како биле воспитувани во следните години. А дали е тоа исправно, како моите ме воспитали, како ја ги воспитува моите деца, ќе покаже животот и следната епизода на Лутко и Жолко. До некаде бевме строго воспитувани, како впрочем мислам дека, да кажам, нашите генерации сите бевме малце по-строго воспитувани од сега, се смени многу работи, многу почесто става. Нели се остава тоа е простор на демократија, на својина, на свое размислување и така натака.
Значи моравме да легнеме во 10 саат до 8 или нешто, се не било знаеш да го кажам на Кјара, затоа што поинаку наредуваат нели самите и трендови во воспитувањето. Мајка ми е дипломиран психолог, така да од мала сум читала доста психологија и сега со самото раѓање на Кјара изминативе 12-13 години читам книги во кои што нели нормално се едуцирам како треба едно дете правилно се воспита. И сега не се од тоа прифаќам и не се тоа го применувам, нели си имаме некој свој став. Кјара ми е најбитно да ја воспитам да бидам многу своја. Затоа што мислам дека поубаво тоа нема да знаеш што сакаш, кој си, што си и како таков да се изразуваш во животот и да дојдеш до еден максимум и да го извлечеш максимумот од себе. Секогаш велам дека најстригна ќе бидам Кјара ако биде поубава, попаметна и подобар човек од мене. Значи тогаш сум го постигнала она максимумот како родител. Вау, тоа е многу комплексно прашање. Воспитувањето трае цел живот. Мајка ми ден денес се труди да ме воспита или превоспита. Во секој случај бе воспитување да бидам чесна, кога сакам да го правам тоа што го сакам, значи да не се откажувам од своите соништа и во љубовта да бидам верна. Кога нема да ми се допаѓа веќе животот за тој кој што сум, да не го нели изневерам, туку да го оставам. Така мајка ми направи, така не воспита, така направи сестра ми. Јас сум се уште со мојот сопруг, значи дека многу го сакам и да верувам во љубовта. Маркјан го воспитувам, значи да биде, не знам, педантен, се уште е мал, значи да биде добро од дете, да биде честен, да знае да каже фала, да знае да каже повели. Така. Пошто денеска многу тоа ми боде очи, ме нервира, значи луѓето заборавија да кажат извинете, повели, фала, здраво име тешко да кажат, тешко име да се насмевнат и така на тоа. Па јас мислам дека моите родители многу убаво ме воспита, благодарение или на моите родители, тоа што, денеска тоа што сум и нормално ја воспитувам до сега нашата киркичка, а и од сега и нели нашето второ дете. Да се сака и почитува ближниот свој, ако некому можеш да му помогнеш, помогни му, нема да му одмагаш. Ги почитувам тие правила и ден денес, на истото го учам и мојот син. Првин да биде свој човек, второ да не мисли никому лошо, трето ако не може да му помогне, да не му одмогне. Као што видите на свој 45 години немам грам сало. И моментот кога влезе и седна за клавир и почне да свирим, беше сам. Морам да ви кажам, драги публикуме, дека мојата популярност и моето познавање, што ме познаваат граѓанството во овој град, ми донесе денеска бесплатна пица. Значи, пицеријата, не знам како се викаше, една пицерија ми носи пица, затоа што нели сум заслужен граѓанин, 13 ноември денес, нели ослободење Скопје, ете ми носи пица. Втора доблест. Најбоље месо ми вади овај месарот од месарница, затоа што као шатро сум бил глумец. Да не ви причам за Кириленко Пилјарот, што тачно знае да ми ги извади најубавите вочки, а тие што му се одозгора и они испод оздола, кај што треба да ги бутне на други, ги бута на други, не ми ги дава мене. Тоа е доблеста и тоа е привилегијата на нашата популярност. А кешот и патувањата и скупите аута, и скапите накити на нашите љубавници, тоа одавна избришано од нашите постоење и од нашите животи. Значи, фала ти Боже што ме направи мал црковен миш, мал ситен артист, кој не ужива као Бред Пит во своето огромно богатство, али ужива во својот скромен
допринос што го дава во МНТ и МНТ што му дава негова скромна плата, јер се морам да ви кажам, по четвртата категорија на неталентирани глумци. Ја имам најмала плата во театар и се прашувам, до кога бре, побогу, до кога? Тоа се прашам. Е, али захваљујќи на таа најмала плата, затоа имам најболји бут у месара, најболје вочеке Куроленко Пилјарот, најболја пица од пицерија Игнатија, кај што ми носат на рачун куќе. И шта даље да вам причам? А кога смека храната, што најдобро готве во домот? Вемо. Дали ти го почитуваш незиниот режим на исхрана, здрава храна? Вемолам, ја го почитувам, али не го признавам. Гордана е макробиотичар или овај, како се вика тоа, што не јадат месо. Чак не е ни прав вегетаријанец, јер јаде сирење и јаде млеко, пие млеко. Тој е некој полуповршен вегетаријанец, кој не јаде риба, пази, а значи не е вегетаријанец. А јас јадам кај мојот најдобар другар Тане, кој се труди да ме поправи, јер морам да видите моје драго граѓанство. Као што видите на свој 45 години немам грам сало, а мојот другар Тане со неговата кафана е должен да ме поправи, затоа што Гордана не успеа за 19,5 години да ме поправи, али затоа мојот другар Тане ќе успее со неговата јагњеча чорба најболја, пилеча, телеќа, со неговите фантастични, креативни, разнобојни јадења, што секако ме задоволуваат, јер сум ја гурман, неописив, ал ми треба широк, огромен колорит и естетика на храна. Редовното консумирање на сок од цвекло ја зголемува издржливоста кај спортистите дури за 16%. Може да го проложи времето на вежбање. Цвеклото ги шири крвните садови, го намалува крвниот притисок и го подобрува крвотокот. Истовремено има дејство и на мускулно ткиво и ја намалува количината на кислород која му е потребна на организмот во текот на вежбањето. Животот на нашите деца е на прво место за нас. Поради тоа, најголемиот подарок што може да му го дадете на вашето дете е да го заштитите за цел живот со животната полиса од Winner Life. Животот е убав со Winner животна полиса. Има проблем. Ти треба да се влечам. Како се случи љубовта меѓу вас двајцата? Да, зборав за таа случка. Значи, ние спремавме представа Коса, имавме вежби со актери во синагога у Суботица, каде што имаш 80 актери кои вежба нели редовно секојдневно. И еден ден доаѓа, се отвара врата и знаете како е синагога, нели, со едно светло од надвор влезе еден прекрасен лик, еден млад мушкарец кој на вистина ме освои одма, значи прво што се разликуваше од сите други, со самиот свој став, со својот однос, со своја талентираност. И моментот кога влезе и седна за клавир и почне да свири, беше сам. Апсолутно да. Сега ке ни кажеш ли која е формулата за среќен брак? Па не знам дали постои формула за среќен брак. Можам да кажам од моето искуство, дека прво не треба ништо да се очекува. Значи, убаво е кога некој брак е настане као производ на љубов. Меѓутоа, тој први период на заљубленост кој трае нели, од 6 месеци до година дена, која ќе помине, е тогаш настанува тоа вистинско. Тоа, значи, или ќе се случи љубов и ќе сватите дека можете со некој да живеете и до крај на животот, или едноставно тоа нема да функционира. Е, така со Кили се случи, дека ние веќе 20 години живееме заедно и се надевам дека, може ли да кажеме дека нашиот брак е среќен брак? Одлично. Плод на вашата љубов е Кирката. Да, Јоана има 17 години. Имаме албум со фотографии, па ајде малку да ги скоментираме и знаеме дека вашите кирки веќе се уметнички. Па да, Нина заврши академија, драмска академија и актерка. Ова е фотографија од Јоана кога имаше помоце од година дена. Она беше голема беба, се роди со 4,5 кило. Беше
prekrasna, kao što i Sega. Ovo je interesna fotografija. Ovo je prvi den na školu na Nina, znači koga imaš i 7 godini. I smo u školski odbor, pred prvi od čas. Mnoga je saka mala fotografija. To sam jaz i to je još bev trudna su Joana. Bremena bev tokaš. A ovo je od koncertu na Rebis. Znači 10 godina na Rebis proslavujem me, a Sega kje proslavim me 20 godini ova godina. Se nadajam da ova 20. godina kje bude isto tako uspešna i kje napravim spektakl. Ovo je interesna fotografija od snimanje na tetoviranje. Znači se ušte mnogo luge se sekjavat na ovaj film Gosaka gdje znate replikite od filma. I nerijetko se slučava su kili koga izleguvame da mu dovikuvat prolaznici od strana replike od film. Znači ovo je jedan od najdobrite, ja mislim, makedonski filmovi. И ова ни доласме во рубриката Мој стил. Марина Мијаковска од Скопје бараше промена на незината коса и се одветна шминка. Во денешната емисија, како тема ќе работиме осветлување на корен, каде што се јавува едно жолтило при самиот дел на корено, пошто е нормален процес при осветлување на толкава разлика на тон од некоја четворка до некоја деветка. Значи, природата на влакното е таква да се јавува тој златен рефлекс. Тоа што денес ќе го работиме, ќе го осветлиме коренот со серија 1500, каде што ќе искомбинираме три нијанси од оваа серија за целосна неутрализација на процесот при самото осветлување. Комбинацијата бланш ќе хидрогенот, односно го заменуваме со активатор. Тој активатор е од онаа линија семиколор, каде што го избегнуваме растворувачот, односно го избегнуваме амонјакот. Затоа што незината должина нема да го издржи третманот, класично бланширање на целата должина на косата. Забележавте дека ставаме два типа на бланша. Значи ефектот на бланшот, крајниот ефект ќе биде идентичен со тоа што растворањето на бланшот кај плавиот бланш, значи неговиот раствор, веќе спомнав дека ставаме активатор кој што во својот состав нема амонјак и нема да направи оштетување на самата должина, на самата должина на влакното. Затоа што предходните третмани довеле до опорозување и косата забележувате дека не е во добра кондиција. Овие 3-4 сантиметри до коренот третираме со белиот бланш, додека остатокот од должината ќе ставиме плав бланш, растворен со крем активатор. Самиот стайлинг да напомениме дека пред самото фенирање ставивме стрейт крем кој што дава свиленка сјај на косата, средство кое што се користи за рамнење на косата без хемиски третман, ја држи косата рамна од мијање до мијање.
Повторно се наоѓаме во салонот за убави на Афродитес, кој ќе работиме со декоративната козметика Бавор. Тука со нас заедно е Марина. Здраво, Марина. Имаме стварно прекрасен модел. Кај неја употребивме подлога. Понатаму илуминатор. Исто ги употребивме сите сенки, од кои се на база на земјени тонови. Сето тоа кај неја изгледа стварно фантастично. За неверојатен волумен на незините трепки употребивме маскарата на Бавор. Шминката е навистина прекрасна. Стилот е тоа што си, а ова е мојот нов стил во емисијата Живот со стил. Изразувам огромна благодарност до професионалниот тим на студиото Афродита S. Благодарам. Пријавете се и вие за да учествувате во емисијата и за да добиете професионална шминка од колекцијата Бавор. Ќе кажеме ли дека Гордана е твојата идеална партнерка и ти требаше ли долго време да ја најдеш идеалната партнерка во животот? Како ја запозна? Ја, мојата партнерка идеална во животот, која е дефинитивно Гордана, нити ја барав, нити ја најдов. Бог ми ја даде! Као капка вода на длан ми ја долеси и ми рече: «Е, мој младичу, оваа господја треба да ја чуваш ти као кап вода на длан, а не ја као тебе што те носам се кај неизе». Значи, Бог не спои и само Бог може да не раздвои. Одиме во следното мирено место на Гоца, ке вежбам малку аеробик за да бидеме убави и негувани како што сме во ова емисија со семејството по Христови. 19 години балетско студио Ребис. Зашто најчесто зборувате кога станува збор за Ребис? Ах, Ребис е многу, повеќе од само студио за аеробик. Значи, во нашето студио се бавиме со уметноста, правиме представи, понатака работиме, едуцираме млади и деца кои сакат професионално или рекреативно да се бават со танц. Значи, на жени, на постари, па и на мажи кои сакаат убаво да изгледат, исто така им нудиме интересантни програми. Како вежбите можат да помогнат во подобрување на менталното здравје? Една од теориите е дека вежбањето ја потикнува продукцијата на ендорфини. Според некои истражување, вежбањето ја потикнува активноста во фронталниот кортекс на мозокот и хипокампусот. Се уште не се знае како и зошто ова се случува. Анимални студии покажале дека со вежбањето се зголемува нивото на серотонин, допамин и норепинефрин. Овие невротрансмитери се асоциирани со подобрено расположение, а антидепресивите делуваат на истиот начин, со зголемување на концентрацијата на овие субстанции. Вежбањето ги зголемува и мозочно добиениот неуротрофичен фактор, субстанца за која се верува дека го подобрува расположението. Првичната улога на оваа субстанција е да возможи подолго преживување на мозочни клетки, па така може да се објаснат и корисни ефекти на вежбањето во однос на деменцијата. Во крајна линија, сите ние се чувствуваме подобро после интензивното вежбање. Некој ден сите овие работи ќе ги разбереме подобро, но може да почнеме да вежбаме уште денес. Јас морам да кажам дека семејството Поп Христови навистина живеат со стил. Знаат да пеат, да свирят, да играат, да глумат. И знаат да вежбат и живеат во здраво тело, здрав дух. Така е. Да, ајде пилатес малку да вежбаме и да ги објасниме вежбите. Може. Пилатес, кој што навистина се тренди во последно време. Вежбите се тренди, ама се навистина корисни. Нарочито за сите нас кои се многу користиме компјутер, седиме во неисправна позиција, имаме проблем со грбот. Меѓутоа, од кога ќе почнеме да вежбаме пилатес, сите проблеми не стануваат. Навистина е идеален тип на вежбање за 21. век. Ако е пилатес стара техника... Не е на одмет дома да си имаме една ваква топка. Идеално е дома да си имаме ваква топка и која можеме уместо столица да користиме топка. Затоа што самата топка не тера да ги држиме исправно и да ги стегаме мускулите, кичмата да не биде права. Така, а и многу битно е, пилатес делува најмногу на центарот на тело, значи на стомачни мускули. Ако га се зајакнати стомачни мускули, тоа има ефект на се друго на нашето тело. Е, сега може да направиме една вежба, со која прво малку ќе се загрееме. Значи, ќе заоблиме кичма со издишување. Многу е важно да дишеме правилно кога изведуваме овие вежби. И полека ќе се исправиме
така до центар. Е понатак, кога се спуштиме, значи со таква позиција со заоблена кичма, ќе отвориме рацете на страна, при тоа притискаме пупак на кичма, што значи дека стомак ни е затегнат цврсто и задржуваме позиција, броиме до 8. Понатака се исправуваме и тоа е една вежба. Значи, оваа вежба се повторува 8 пати. Неделен совет за среќа. Дружете се и комуницирајте со другите што е можна повеќе. Средните луѓе имаат повеќе квалитетни односи. Мора да работите на подобрување на пријателствата, но и на создавање нови пријателства. И после овој интервју, ја ќе кажам слободно дека повеќето тенеџерки може да ти подзавидат на твоето тело. Браво! Која би била пораката за сите оние кои што ја гледа емисијата Живот со стил со Гордана Дејан Поп-Христова и Кирил Поп-Христов во името на семејството Поп-Христови? Па има една изрека која би сакала вака да цитирам, а тоа е дека тело е поважно од одело, а душата е поважна од тело. Што значи дека душата е највишна. Браво. Јас што да ви кажам, освен играте, забавувајте се, вежбајте во здраво тело, здрав дух, бидете разиграни затоа што животот така ќе ви биде многу, многу посреќен. Поздрав од екипата на Живот со стил, се гледаме точно за 7 дена. Чао! Thank you.